Гледате дека тоа се организирани пред се од една политичка партија, Единствена Русија. Вака одговори министерот за внатрешни работи Спасовски, одговарајќи на прашањето на Алсат за организаторите на насилните протести против името, алудирајќи на субјектот Единствена Македонија. Претседателот на оваа партија, Јанко Бачев, вели дека тие не се организатори, туку само го поддржуваат протестот, нешто што и понатаму ќе продолжат да го прават. Тој за Алсат М признава дека има соработка со руската влада и оти го поддржува проруското влијание во регионот. Тој отворено наведува дека партијата е против членството на Македонија во НАТО и во Европската Унија. Нашите средби во Думата, во Евроазијското движење, исто така остваривме средби во партијата Единствена Русија, која што е владеачка партија во Русија, така да ние имаме политичка соработка со таа партија, бидејќи делиме исти вредности. Ние имаме стратешки приоритет, сојуз со Русија и членство на Македонија во Евроазијската економска унија. Значи, одговорот е, ние нема што да бараме во НАТО и Бачев вели дека 26 лица кои беа уапсени во неделата за насилство врз полицијата и за напад на државни институции ќе бидат финансиски и законски поддржани од неговата партија. Тој понатаму тврди дека повеќето од специјалците кои интервенираа при протестите биле Албанци, иако е тешко да се најдат Албанци меѓу специјалните полициски сили. Тоа се воглавном луѓе од навивачките групи, што ние ги знаеме сега кои се луѓето, како партија ќе им помогнеме во секој случај, додека имаат потреба од правна помош, некои можеби ќе имаат потреба од финансиска помош, значи ние сме спремни како партија да ги помогнеме. Од наши некои извори што ги имавме во полицијата ни кажа дека во таа вечер воглавном тие луѓе биле со албанско етничко потекло на барикадите, а што е поинтересно, другата вечер имаше сосем друг. Еве и синоќа, кога одеа према резиденцијата кај Иванов, сосема друг полициски состав. Бачев вели дека не се плаши од можно апсење и најавува ги обвинува за распродажба на Македонија. Тој повторно го повика Христијан Мицковски да им се приклучи на протестите, иако тој пред неколку дена рече дека Бачев ја нема поддршката на ВМРО-ДПМНЕ. Алсат дознава дека за време на вчерашните протести, токму некои присутни лица од ВМРО-ДПМНЕ му го прекинале говорот на Бачев пред собранието.